Здраво, добре дојдовте во ново видео. Денеска ќе ви покажам како да изградите еден мал хотел, повеќе личи на зграда, но ќе ви покажам како да изградите во Майнкрафт. Отвараме Майнкрафт. Овој Майнкрафт не е оригиналот Майнкрафт, ова е Майнкрафт бета. Отвараме, сега ќе креейтнеме нов world и ќе се обидеме да креираме зграда на три ката. Ќе напишеме creative mode зграда. Отворен е свет. Ќе отвориме creating табла за креирање. Ќе ги ставиме овие блокови. Треба да додадеме дрво, се што треба. Еве, создадовме. Еве. И сега ќе создадеме многу вакви до крај. Го направивме тоа. Сега ќе додадеме вакви по четири блокови на секое. Го направивме. Сега додаваме паркет со блок од дрво. Сега додаваме блок од ајрон. Додадовме блок од ајрон. Сега ќе одиме кај вратата. Креираме врата. И за да не ни влегуваат зомбиња, ќе ставаме како мали светилки. Ова. Земаме block of gold и прозорец, глас. Ќе земеме и ќе ставиме вакви прозорци. На секое исто. Сега додаваме поткровје. Сега додаваме вакви светилки низ цел хотел од внатре. Сега ќе отвориме мал дел за да направиме лифт. Ќе ги земеме овие блокови што ни се потребни и ќе ги ставиме како во нормала. Треба да направиме лифт. Ваква дупка правиме доле, но да направиме за да не може да се види дека е со земја, оти може да се создаде глич и да се види доле. Така да ставете вакво, ставете redstone repeater, ќе го ставите на макс и после ќе додадеме redstone dust, ваков до крај и redstone torch и после на крај слајм. И ставаме паркет како вие сакате, јас сакам син. Сега ќе додадеме, за да може, нели, да се движи лифтот нагоре. Додаваме вакво копче, да може да се притиска и вака изгледа внатре во лифтот. Треба да додадеме уште вакви копчиња, вака до горе, и да направиме прозорец. Вака да може да се гледа што има надвор и да додадеме врата, само да биде од надвор. И сега ќе го видиме нашиот лифт. Само да го притиснеме. Еве сме на нов кат. Да видиме што се притиснало овде. Е, сега да видиме. Да, ми личи на нов кат. Сега ќе видиме. Аха, да, на нов кат сме. Еве го нашиот лифт од долу, цел хотел. Довидување. Ви благодарам што го гледавте видео. Ако мислите дека ова беше многу кратко видео, ќе ви кажам зошто. Беше кратко бидејќи нема да биде сега само во оваа епизода тоа исто. Во другата епизода ќе го продолжувам уште три ката нагоре и ќе биде цела, како цел хотел ќе биде. Довидување. Лајк и субскрајб во следното видео да дознаете што се случува со нашиот многу добар хотел, ќе додаваме и предмети и се во куќата. Довидување.